сакам да знам како може да препознавам некоја скриена реклама. За нешто да биде означено како скриено рекламирање, треба некој производ или некоја фирма да биде споменувана промотивно во некоја емисија, тоа да е направено за паричен или друг надомест, а при тоа тоа да не е некако легално означено, било како спонзорство, било како пласирање производи. Разликата меѓу спонзорството и пласирањето производи е во тоа што во првиот случај на спонзорот му се спомнува името, производите, основни информации каде да се допре до нив, но при тоа нема фалење никакво на производите или услугите, а во пласирањето производи пак различни производи и услуги се вклучени во самото дејство, на пример, имате реалити шоу за средување нечиј дом, па прозорците се од некоја компанија.